Преди да почнам со моите искуства, ќе покажам или ќе имате прилика да слушнате две искуства од охрабрени млади прекрасни девојки кои поминале низ насилство, но сега и го раскажуваат. И не само што го раскажуваат, туку тие веќе активно работат како поддршка на други девојки кои поминуваат низ ваков хорор. Имам 13 години, а дечко ми имаше цели 18. Бев инволвирана во лоши друштва, та не ми беше чудно ништо дека дечко ми можеше да купи алкохол, а јас уште бев седмо отделени. Неколку пати имавме сексуални односи и нормално јас се согласив на тоа. Знаем дека ако не се согласа, ќе следи кјотк. Берем тоа, тој ми го кажа. Врската заврши по долги 7 месеци, а јас се претресував секогаш кога ќе го видев. Што во мојот мал град се случуваше многу често. Кога бев 17 години, видов отворен повик од Хера за сексуална едукација, во Скопје. Се пријавив мислејќи дека прв пат ќе се шетам сама низ Скопје, но добив многу повеќе од тоа. Добив одговор на прашањето кој ти е крив, што сама си го поставил. Тоа е крив. Моите изговори, дека дадов согласност, не важаа веќе. Сватив дека бев 13 години. Сватив дека ми се закануваше. Сватив дека да не беа едукаторите на мојата прва едукација. Да не беше едукацијата. Може би никогаш немаше да сватам. ССО ме спаси. Се сеќавам како да беше вчера. Таа недела беше голем предизвик за мене. Се подготвував за операцијата која што ме очекуваше. Имав само 17 години, а веќе требаше да ми стават вештачки колк. Бев трета година средно. Понекогаш морав да отсутствувам од часовите за да стигнам навреме во болница за вежбите. Секое вежбање беше предизвик за себе. Болка, солзи, разочарување. Но знаев дека едноставно морам да го издржам сето тоа, за да можам во иднина да се движам нормално, како и другите. Тој понеделник на првиот час, професорката ме праша зашто имам неколку отсутства, иако го знаеше одговорот. Пред целиот клас, морав да објаснам дека поради вежбите кои беа необходни за физички да се подготвам за операцијата, морав да пропуштам неколку часови. Молк. И на крајот таа рече: «Јас мислам дека ја злоупотребуваш твојата здравствена состојба за да не одиш на училиште». Повторно молк. И срам. Огромен срам. Сите очи беа вперени кон мене. Таа психичка болка никогаш не ја заборавив. Во тој момент душата ме болеше повеќе и од телото во моментите кога ги прави вежбите. Не е лесно во вакво општество да си лица со попреченост. Но вербата во себе, поддршката од семејството и пријателите секогаш ме охрабруваа да продолжам напред. Сакам да порачам дека е прекрасно да си различен, поинаков, уникатен. Светот ќе беше здодевно место ако сите бевме исти. Ајде да се сакаме и вака различни. Јас сега накратко само ќе ви кажам што всушност е приказната на првата жртва. Зборуваме за силување кое се случува во врска, во седмо одделение. Најчесто ситуацијата е да многу често младите и не знаат да препознаат дека тие се жртви, или општеството само го нормализира тој однос, или не постои поддршка од страна на родители, од страна на врсници, од страна на институции, односно училиштата и сите соодветни институции кои можат да одговорат на ваков проблем. И всушност, нашата млада и охрабрена девојка кажува за тоа како неа и се отвара патот и како она добива надеж дека не е сама. Доаѓа на едукацији по сеопфатно сексуално образование во организација на Хера и благодарение на прекрасните едукатори, на останатите врсници кои се дел од едукациите и на Хера Млади како младинска група која е со отворени врати буквално за сите млади,
Та наоѓа тука поддршка и не само што наоѓа поддршка, туку тогаш и станува многу појасно во каква ситуација била таа. Таа всушност тогаш сваќа дека и тоа како била жртва и за среќа се охрабрува за не само да пренеса својата порака, туку да активно работи на овие прашања и како активист, и како на различен начин преку едукации, преку дигање на свест, преку разговор со нејзини врсници, работи на тоа што помалку да има млади кои ќе бидат во слична ситуација на неа. Јас ја имам честа денес кога го покријам делот со млади, но всушност таа чест ми припадна уште пред 4 години кога почнав да работам со младинските прашања и потесно со сопствено сексуално образование. Преку едукациите, освен што ги информираме со врсничка едукација младите луѓе како да препознаат кога нивно право е прекршено, каде да се обратат, што подразбираме под насилство. Ова е само еден аспект од сопствено сексуално образование. Сопствено сексуално образование е палет од многу други теми кои се важни секако подеднакво за младите. Па така, освен што ги едуцираме, ние имаме една друга, да речам, позитивна приказна во сето тоа, а тоа е што ние на крајот на едукациите ја имаме таа прилика, најчесто тоа се случува, па можам да кажам после скоро секоја едукација, да доаѓаат младите луѓе и да ги споделуваат со зацрвени образи, со солзи во очите, со глас кој трепери, но сепак на крај се охрабруваат после едукациите да кажат дека не само што научила нешто ново и се возбудени околу тоа, туку дека за прв пат нашла простор каде можат они својот проблем да го кажат и нормално секогаш најчесто со очекување да добијат одговори со одветник кои за жал во рамките на училиштето за време на целото образование тие немале прилика да ги добијат. Исто така, многу ретко има млади кои можат овие одговори соодветно да ги добијат и од своите родители, затоа што не секогаш и нели тоа не е ни, да речам, задолжително да младите ги знаат сите тие аспекти кои ги опфаќа сексуалното образование. Токму затоа и формалното образование е тука како одговор и како алтернатива. Но сакам да кажам дека од старт правиме една разлика или ги двоиме оние млади кои ја имале таа привилегија или ја имале таа среќа одговорите да ги добијат во рамки на семејството, најблиските, родителите или пријателите, за разлика од оние кои немале такви услови и немале такви шанси, па токму затоа најчесто одговорот е во или решението на овој проблем е во институционалното решение, односно воведување на сексуално образование како предмет во училишта, преку кој се разбира како и посебна компонента, ќе го покрие и насилството, граѓанските аспекти, односно сите алатки како и да се заштитат, и да пријават, и да не се чувствуваат дека се сами. Овие искуства на младите не само што не се наивни, не само што не се тривијални, туку се многу важни, се особено важни и тие искуства нивни и тоа како им го прават патот, им го насочуваат за понатаму во животот. И токму затоа јас би сакала се префрлам и во другиот дел од презентацијата, каде што ќе споделиме што кажуваат истражувањата на оваа тема. Кога ние тргнавме да разговараме со институциите и да разговараме со родителите, како и со наставниците, какви проблеми, со какви искуства се соочуваат нивните деца, имавме можност од прилика се разбира преку истражувања да видиме како е ситуацијата на терен и колку всушност јавноста е подготвена за да се разговара на овие теми. Истражувањето кое го направивме со родителите
зборува дека 96% од родителите се за нивните деца да научат како да се заштитат од сексуално насилство во секојдневниот живот и насилството на социјалните мрежи. Посебно во последно време, и они на терен што го гледаме, и телефоните кога ни звонат, гледаме дека и тоа како има зголемено насилство на социјални мрежи, што е нормално затоа што сега се е фокусирано тамо, па некако од клупите во моментов насилството е на Microsoft Teams, на Zoom, на Facebook, на Instagram и на останати социјални мрежи, па тука е нели и она како јавна соба, такви ситуации како јавна соба се секојдневни за жал. И се повеќе како тој проблем влага во домовите на сите луѓе, на сите родители, тие се повеќе сакаат да се најде решение и се разбира тоа да биде нешто кое ќе им биде дадено од страна на државата, односно институциите. 96% од родителите се исто така за нивните деца да научат за различните форми на насилство и дека насилството, особено кон девојчињата, има последици кон целото општество. 92% се за нивните деца да знаат како да се справат со притисоците од средината за да се има сексуален однос. 92% од родителите се за нивните деца да научат да препознаат како се воспоставуваат здрави партнерски врски, засновани на почит, за кои врски се штетни за адолесцентите. 91% од испитаните родители, старатели, се согласуваат дека младите треба да знаат кои се индивидуалните и обштествените последици од дискриминацијата врз основ на сексуална ориентација. 88% од испитаните родители, старатели, се согласуваат дека младите треба да знаат колку е важно давањето согласност при влегување во сексуален однос, особено при првиот. Ние, како што гледате по последната точка, направивме истражување помеѓу наставниците, која ни зборува за една едногласност дека како родителите, така и наставниците се категорични за воведување на ССО во училиштата. Истражувањето за наставниците може да го препогледнате и на нашата страница, е многу подетално и опфаќа многу повеќе аспекти, но генерално заклучокот е тој, дека сите се за да има, односно на 90% се за дека треба да има ССО во училиштата. И ова, овие истражувања и нашите искуства и овие млади луѓе кои алармираат и зборуваат и испуштаат крици на секој можен начин, колку многу им треба помош и одговор, ние го адресиравме понаму каде што треба, нели? Тоа беа институциите, тоа беше МОН, тоа беше Бирото за развој, владата и ние тука добивме еден афирмативен одговор. Одлуката на владата беше од оваа година да се почне со пилотирање на соопфатно сексуално образование во училиштата. Решенија постојат. Се надевам дека ваков тип на вебинари, ваков тип на активности и се почесто разговарање за овие теми иницијативи ќе малце ќе ни дигнат критичката маса и дека ќе почна малце посериозно да бидат сваќани овие теми.